Почитувани мои, добар ден. Апелација ја укина пресудата за организаторите на собраниските инциденти од 27 април. Мицковски вели дека е подготвен за лидерска средба за уставни измени. Денес темата и анкетата се едно. Се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? Тоа е она што денес ќе разговараме со вас во рамки на ова издание на Црвена линија, а како што и пред малку ви соопштив, значи темата и анкетата ни се под исто прашање. Но секако кога зборувам за анкета, овие кои што се уште не сте запознаени, секако задолжително заследете на Инстаграм, кликнете на Инстаграм стори и нормално на прозорчето на Инстаграм стори веднаш еве вака, како што гледате, ќе ви се појави денешната анкета. Прашањето ќе повториме, тоа важи за гледачите кои што ќе се вклучат, одговорите кои што ги бараме на ова прашање се следни: дали да или не, тоа ќе кажете вие, а прашањето е: се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? За да се дојде до Црвена линија, патот е едноставен, нема многу измени, всушност воопшто. 02-307-0005 е телефонскиот број. Ќе ве потсетам дека имаме вкупно 5 линии кои што се активни, што значи овозможуваме што во поголем број да ве има. Време траење на секое излагање, ќе потсетиме, е 90 секунди. Тајмерот нормално го објавуваме на екраните и доколку нормално го следите тајмерот, тогаш верувам дека и целосно ќе ги искористите тие 90 секунди. А доколку се случи и да ги надминете, автоматски ќе се исклучи, но тоа не е ништо страшно, со оглед на тоа што гледачите знаат, можат повторно и повторно да не побараат и се разбира да добијат свој нови 90 секунди. Издвоивме многу нешта и од твитерџиите, односно од твитер заедницата, така да она што, еве, можеби некој од вас подоцна се вклучи, денес навистина би сакале да слушнеме што ќе кажете, кои се вашите видувања и размислувања околу тоа што апелација укина пресудата за организаторите на собраниските инциденти од 27 април. Мицковски вели дека е подготвен за лидерска средба за уставни измени и нормално сакаме да слушнеме што мислите вие, се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот. Ако веќе имаме гледач, нормално е дека ќе стартуваме со вас, а нешто подосна секако ќе ги приложиме и твитовите кои што ги издвоивме за денешната тема, па ќе можете и на нив нормално да се надоврзите со некои од тие излагања, размислувања, може би да имате целосно спротивно мислење. Добар ден! Дали се слушаме? Добро, бидејќи има молку од другата страна, ќе ја загриеме ситуацијата со прилогот на Тамара Грнчаровска, а подосна ќе продолжиме со вас. Дојден да ја даде поддршка на Македонија за европскиот пат, поточно на последниот чекор која дели од отворањето на кластерите и фактичките преговори, хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ денеска не сакаше да го каже своето мислење дали хрватскиот устав е применлив за уставните измени во земјава, оставајќи затоа да се договорат македонските политички партии. Без разлика што се спомнува овде хрватскиот модел, јас ќе ги спомнам и политичките партии, институции на Република Северна Македонија. Апелирам да се најдат решенија кои што ќе бидат својствени за вашата земја. Пленковиќ се што им порача на македонските партии со консензус да ги решат уставните измени, им се обрати и од собраниската говорница за да им го пренесе искуството на Хрватска во носење тешки одлуки со консензус од сите партии во земјата на патот кон Европската унија, но и каков бенефит денеска ужива Хрватска од тоа. Денес, од перспектива на земја членка на Европската унија, веќе 10 години, можам да кажам дека имаме на располагање 25 милиарди евра неповратни средства. Ова се средства покрај буџетот, кои што ни дава несогледливи можности за напредок. И ова е порака од еден ваш пријател, да знаете што ќе следи кога ќе го завршите процесот на пристапување. Македонскиот премиер Димитар Ковачевски пак денеска не кажа отворено дали хрватскиот устав е прифатлив или не за него како модел за уставните измени во земјава.
дека има политички партии кои што зборуваат за еден модел, па има политички партии кои зборуваат за друг модел на амандмани, трети зборуваат за трети. Значи вие кажавте за хрватски, излезе друга политичка партија која што кажа за швајцарски модел, трета искочи за белгиски модел зборува и затоа треба да се седне на експертско ниво за да се изработи предлог кој што одговара на македонското општество и кој што одговара на нашите закони и на она што ние го очекуваме од нашата иднина како идна земја членка на Европската унија. Значи ја не кажав нити дали сум за нешто за, ниту и дали сум за нешто против. Ковачевски денеска го одби барањето на лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски за лидерска средба на која тој би образложил како може да се преслика хрватскиот модел за уставните измени во Македонија, одговарајќи му дека лидерска средба не е институционален формат на носење на конкретни решенија. А сега ве прашуваме вас. Се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? Да видиме што мисли првиот гледач во црвена линија. Добар ден. Добар ден. Здраво, здраво. Здраво, здраво. А и прв, ало за ние. Така е. Да. Барем некаде прв да видам. Во црвена линија секако. Мало? Во црвена линија денес секако. Да, добре, ова ќе го славам, ова шампањке отварам после за ова успех. Се шалам. Инаку, видете вака, ова парламентарно мнозинство баш убаво ви е наведено, значи ова е игра на зборови. Као ние се залагаме за хрватски устав, демек како предлог, само за да влеземе во играта, тоест во предавството на Македонија, на македонецот пород. Цела математика е тоа. Сите овие ВМРО-вски политичари, овие од СДСМ више, тие вика си го кажаа своето, више крај, завршена е приказната со нив. Тие се политички у минус. Али овие што уште се надеваат дека народ ќе им веруе, со оваа понуда, уствари, е замаскиран начин како да влезат во собрание да изгласаат тие уставни промени, сега како ќе се прекршуваат копија, па повуци, па потегни, па не знам таму какви немуабети ќе се прават тие фарби што ќе ги користат да ни ги фарбаат очињата, розови ноцари што ќе ни ставаат. Значи, тоа е налог од Америка. Наредено им е, правите што ќе правите, морате да го смените уставот, да ги втерате бугарите у уставот како уставот творен народ. И сега овој тука Хрватов го потребија како некој облик плеймейкер, или како да го кажам се некој израз да потребам, као еве, знаеш, еве ја дојдов и ја ве поддржавам. Нема врска, благе везе нема. Поздрав, пријатно. Поздрав, драго ни е што се вклучивте во црвена линија и те слушнавте што и како размислува првиот гледач во црвена линија. Сега време е да слушнеме следниот што ќе каже. Добар ден. Ало, добар ден. Секој добро во црвена линија сте. И на вас исто. Видете, кој верува дека ова е процес кој не е завршен, треба да бара последно 21. А ова све е завршено одавна. Само ова е еден тежок театар што го прави сега опозицијата, се понаша како млада пред прва брачна ноќ, демек, знаете, ние уште ќе глумиме поштење, а усвари сите знаеме дека ова е завршена работа и само е одолжување, тоест чекање да помине малце време за да се приближи периодот кога ќе треба да се распушти собранието и да се објави дека ќе се оди на нови избори. И ја ви гарантирам дека измените ќе се слушат во периодот октомври-ноември. И то гласко има да поминат. Затоа што моментално и цената е договорена за гласовите, кој колку ќе ќари од цената. Гледате дека се случуваат чудни судски одлуки, членови на опозицијата кои беа со цврсти докази да кажеме обвинети за учество во да не кажам разни работи, меѓутоа гледате сега одеднаш ништо тоа пупу не важи. Едино од настрада оние јадници нешто беа продолжената рака, за нив нема споредување на поединечно кој што го сторил делото, него им се прифати групната одговорност, а гледате за овие организаторите се бара поединечно да му се каже кој што направил театар невиден. И така да ја мислам дека ова што не го кажа Милановиќ за придобивките.
Благодарам и вам за вклучувањето во црвена линија. Уште еднаш, како на почетокот, подсетувам внимателно со тајмерот. Затоа и се објавува на екранот, за да можете да го мерите времето на сопственото излагање. Почнуваме веќе со твитерџи, ќе стартуваме со твитот на Џорџ Орвел. Тој поприлично е јасен, има напишано всушност она што беше и наслов како главна вест. Сега и ќе можеме да го зголемиме ова, за да можете сите добро да видите. Џорџ Орвел напишал: апелација ја укина пресудата за организаторите за 27 април. Ние секако денес ве прашуваме што сметате, се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? Добар ден. Да, добар ден. Па и ве што мислите, се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? Искрено да ви кажам, ова сето што го зборува председател на ВМРО на Христијан Мицкоски, чиста политика, чиста фарса е, затоа што тој човек веќе од сите страни притиснат дека треба да се однесува државнички во државата, да си да сака државата, да работи за државата, а не да се подигрува со оди отвора канализација, кажува јас не гласам за уставни промени. Овде се работи за голем чин, за голема работа за Република Северна Македонија. Не се работи за поединец. Затоа Христијан Мицкоски сега бара лидерска средба. Лидерска средба нема потреба. Тука ќе се работи комисија, ќе се има формирана во Министерство за правда, таму уставни суди ќе кажуваат како се работи, што се работи. Затоа бараат да си делегираат еден уставен стручнак од ВМРО да биде член на таа комисија. И јас се надевам дека тука таа комисија многу реално ќе ја донесе и ќе го отвори уставот и ќе направи она што е најкорисно за Република Северна Македонија, за да нема на ниједна штета ни на ниједен граѓанин во Република Македонија. Ви благодарам многу. Благодарам многу и вам за вклучувањето. Продолжуваме секако со вас на 023070005 да слушнеме што ќе каже гледачот или можеби гледачката веќе. Добар ден. Добар ден. Во црвена линија сте, повелете. Па не се согласам со претходниот соговорник дека со промена на уставот ќе биде подобро, не е точно. Со промена на уставот ќе бидеме никој ништо и ВМРО не треба, мислам дека нема намера да се прави ново парламентарно мнозинство уопште, така да ова што го зборуваат да бидеме бугари и бугари да не наредуваат. Тоа е срамота за овој пред мене. Цело време за Северна Македонија, Северна. И што ќе бидеме? Што ќе бидеме таму? Никој ништо. Па подобро да не сме во Европа, него тоа да го доживееме. И ВМРО, ако го направи тоа, знае дека прекинува со постоењето на таа партија, без разлика дали некој е со нив или не е. Јас така мислам. Никаква промена на уставот, поготово не на начин како што сакаат Ковачевски компанија и избрани тие специјалисти со Шкарич и сите тие, знаеме кој ги стал, вчера ги прочита, не знам на која телевизија беше. Сите 6, точно што се против Македонија. Така да ВМРО не сме да мрдне. Ако мрдне, знае дека нема да постои више. Јас така мислам. Па сега за другите не знам. Тоа за мене е неприхватливо. Ни мнозинство, ни единство, ни ништо. Така, благодарам и вам за вклучувањето во црвена линија. За оно што апелација укина пресудата за организаторите на собраниските инциденти од 27 април, еве на Твитер што напишал Владимир Николич. Кривичниот суд нема што да прашува како и министерот. Ако имаат некои сознанија, нека кажат. Вака апелација одлучила како што одлучила, а како што е наведено, има и суштествени повреди на постапката. Во главно замајување на јавност. А ние ве прашуваме, што мислите? Се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? Добар ден, ако имаме и гледач на црвена линија. Добар ден. Дали се слушаме?
Добро, во продолжение ќе продолжиме, секако сакам да ви напоменам, издвоивме неколку наслови, меѓу другото тука не успеавме на почетокот нормално да посетиме дека задолжително треба да не заследите пред се на Facebook, Црвена линија, каде што ги објавуваме секојдневно нашите теми за кои што дискутираме. Меѓу другото, ќе подсетам дека можете да не следите и на Twitter, секако и на Instagram, а денес еве во Црвена линија прашањето и за вас, гледачите, како и она од анкетата, е едноставно исто. Се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? И пред да продолжиме со она што би сакала да ви укажам, што би можеле да прочитате на telma.com.mk, да слушнеме што ќе каже следниот гледач. Добар ден. Ало? Да, добар ден, во Црвена линија сте. Дали сум на линија? Да, на линија сте, повелете. Видите, сакам да зборувам нека за ова што имате кажано за парламентарно мнозинство да се подготви. Видите, за уставните промени за референдумот нема парламентарно мнозинство. Сите пратеници треба да се согласат да да изнесат тие се бара во парламентот во преамбулата и да продолжат преговорите да ние се доградиме како општество, како држава, за да можеме да одиме напред кон тоа богато семејство. Дали сте се уште на линија? Добро, најверојатно гледачот се исклучи, но како и да е, благодарам за вклучувањето. Тука секако во продолжение ќе напоменам, задолжително заследете и кликнете на telma.com.mk и еве за почеток може да се задржите и на овој наслов. Насловот е работна група за уставни измени без ВМРО ДПМНЕ. Всушност, весте дека наредната недела владата ќе го состави тимот за уставни измени, додека јавноста лицитира со имињата на членовите и експерти за уставно право, Министерството за правда побара, парламентарните партии, председателот, секретаријатот за европски прашања, Министерството за надворешни работи и експертите за уставни прашања да номинираат представници најдосна до 10 април. А Црвена линија ве прашува, се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? Добар ден. Добар ден. Во Црвена линија сте, повелете. Нормално дека се подготвува ново парламентарно мнозинство, меѓутоа не се работи реално гледано за уставни промени, не се работи за, како што рекоа некои од гледачите, демократски чекор напред, туку се работи за заокружување на предавството, подоцна уништување на Македонија и на македонскиот народ, конкретно, започнато во Нивици, со подписот. Значи сега, со уставните промени кои што треба да се случат, значи во Македонија ќе има дел од албански, ќе има дел од албански народ, од турски народ, од српски, од бошњачки, ромски и сите наведени, дури и бугарите сега поново, и меѓу сите нив како народи ќе има граѓани на Северна Македонија. Значи ние македонците сме претворени според нивици во граѓани на Северна Македонија, да не речам северно-македонци, кои што се без историја, без корени, без култура, гледате дека ни бришат све, ни присвојуваат. Почно не ни присвојуваат, туку ние им дадовме. Им дадовме историјата на грците, поновата историја им ја дадовме се на бугарите, на големите дејци им ги даваме повторно на бугарите, ние остануваме граѓани како паднати од Марс. Значи сите ќе бидат уставотворни и во сите нив, онака чисто кажано, партиципираат и граѓаните на Северна Македонија, а кои се тие? Значи, ајде нека ми каже некој после Нивици, од Нивици намаму, дали постои документ за лична идентификација во кој што постои графа македонец? Не постои. Додека сите други може да се идентификуваат како тоа што се. Албанецот како албанец, турчинот како турчин. Така, благодарам за вклучувањето и ќе посетам внимателно со тајмерот, но сега како сакате да искористите нови 90 секунди, линиите се отворени, слободно завртете го нашиот телефонски број. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Па еве според вас, дали се подготвува ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот? Ако се според со Хрватскиот, може да биде. А инако не се подготвува. Ама нема да даде Алија Ахмети
и овие алтернатива. Тоа е грабите. А ако се поготви инако, од обаро нема да биде тихо. Ќе напиши секој член партијата. Ма не е тоа. Се предавите во обаро. Предавите за промена нивото. На всеки да промена утро. Како е тоа? Сите предавите во обаро. Ој е сема. Јас мислам дека нема да има промени, да утро така ќе биде. Сега ако го нарекне Америка, Европска унија, утро ќе не. Ето, му каже Караскиот. Видете се, тој ништо нека не одговори на краватот. Овој господиот премиер. Така е, јас мислам дека нема да има ништо од тоа. Пријатно е поздравно. Поздрав, пријатно и сега го останете да го доследите ова издание на Црвена линија со цел да слушаме што ќе кажат и останатите гледачи. Ама сега малку повторно ќе одиме кај Твитерџи. Кус твит од за мене Y Shadow Y напишал машиновозач е апелација. Ова е во однос на тоа што апелација укина пресудата за организаторите на собраниските инциденти од 27 април, но ние денеска имаме едно конкретно прашање до вас, сега кои на Instagram Story се уште имате време и да не заследите, меѓу другото и таму да го дадете одговорот на прашањето дали според вас се подготвува ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот. Добар ден. Добар ден. Во Црвена линија сте. На телефон. Повелете. Се подготвува, да, се подготвува, ама колку тоа ќе успее, мислам дека тешко ќе оди. Без ВМРО ДПМН не може да помине тоа. Така да треба да се размисли. Овие усијани глави од ДУИ и СДС морат да прифатат нешто што граѓаните го сакаат во Република Македонија, не Северна. Значи, оваа држава е на македонскиот народ и сите останати што живеат во Република Македонија. Ништо друго, ништо помалце, ништо повеќе. Доколку ВМРО ДПМН го измами овој народ и прифати нешто што го бара СДС и ДУИ, тоа ќе им биде завршено за век и векова и за цела Македонија. Бидете поздравени убав денот. Убав ден и сега кога посакуваме во овој ден да продолжите да ја гледате Црвена линија. Одиме повторно со вас. Добар ден. Аргентина, поздрав тебе, поздрав емисијата до телевизија. Голем поздрав и до вас. И до сите гледачи на Македонија. Сега би кажал едно. Дали ќе се спрема ново парламентарно мнозинство? Мислам дека се спрема, ама нема да успее. Сега ви кажам. Дали власта го праша ВМРО за преспанскиот договор? Дали власта го праша ВМРО за бугарскиот договор? Дали власта го праша народ за францускиот договор? Значи, власта само кој што ќе им нареди, тоа ќе го прифатат. Сега тоа го сакат и од Мицковски. На Мицковски ово му е последната шанса да остане на власт, ако остане. И Македонија да постои. Со Македонија завршено, не затоа што нема македонци, затоа што во Македонија нема образован народ. Во Македонија нема образован народ, образован народ е во Западна Македонија. Гледај, во Западна Македонија се прави автопати, сношти слушав на една телевизија, малку ќе идеме во темата, пак е темата, дека во Македонија се спрема да се прави железница, тоа го кажа Локвенец на Матава, ќе кажам, дека од Комарово до Ѓевѓелија да се спрема 4 милиарди. Мене ми интересира што доби источниот и југоисточниот дел на Македонија. Што добија македонците? Значи ништо. Зошто ние плаќаме данок во источна Македонија и југоисточна?
Ке подсетам само внимавајте на тајмерот. Благодарам и вам за вклучувањето. Да видиме што ќе каже следниот гледач или може би гледачка, дали смета дека се подготвува парламентарно ново мнозинство кое што ќе биде за промена на уставот. Добар ден. Добар ден. Убав ден. Најубав ден и вам секако. Ви благодарам. Парламентарното мнозинство дали ќе даде зелено светло мнозинството за промена на уставот? Мислам дека не. А да образложам зашто? Затоа што Таравари има поголеми апетити со неговата изјава за негови интереси, ние што сакаме да влеземе во ЕУ. Односно да ги додадеме бугарите и хрватите и евреите и кого там. Се појавуваат со многу националистички идеи. Па јас никогаш не сум се согласувал со политиката на ДПМН, на ВМРО да, а на ДПМН не. Меѓутоа во овој момент за промена не по тие услови. Нека се земе трендот, мислам, предлогот на Христијан Мицкоти со хрватскиот устав. Нека биде тој. Жерботека не е овде. Овде секоја година се отворат уставот. Што е ова? Како некој тефтер е од некој дуќан, запишување на вереси и отпишување. Уставот не може за секој кој има желба да се отвара на таков начин за националностите што ги имаме кај нас во Република Македонија. Така да мислам дека нема и јас лично што политиката не се согласувам на ДПМН. Али сега со ова да, нека стои за тој, нека не го променуват, нека не дозволуват. Благодарам и вам што ја искористивте можноста да се вклучите во црвена линија. Преминуваме повторно кај Твитерџи и уште еден твит од за мене Shadow Y кој што напишал: сите ќе не мрднат овие од апелација. Гарант сега опозицијата ќе гласа за уставните измени. Но нам не е битно што мислите вие. Се подготвували ново парламентарно мнозинство за промена на уставот. Добар ден. Добар ден. Дали сум на линија? Да, во црвена линија. Видите, најпоќе ми е криво и на секој ден граѓанин на Република Северна Македонија треба да му биде криво, зашто свима гледам гледачи се ЕУ-а, не знаат во која држава живеат. Се вика Република Македонија. Самиот збор Република Македонија е претензии према другите држави, особено према Грчката. Од таа територија наша била Македонија била територија не била наша, од Егејско море до Сар планина, од Пирин планина до ваму пусат се задржат албанците. Живееле поќе народи, 13 година, сите народи кои живеат немало македонска држава и ние останаме како Северна Македонија благодарение на србите. Што прво е вика Јужна Србија, тито со партизаните успееме да бидеме да осочуваме овој дел со еводарскиот дел како Северна Македонија. Тоа се прифаќа со компромисот со грците и ние сме признати како такви во цел свет. Не знам, јас на господата што му пречи на ВМРО тоа. Прв пат да бидат признати како македонци, кога си биле македонци нијама, прв пат да си признати како македонци во цел свет и сега да му биде криво. И мнозинство ќе бараме ние да направиме еден устав рентабилен, правилен, се вика, најдемократски, секој граѓанин да се осеќа што живее во оваа држава да се осеќа како она. Ние нема да ги унетиме бугарите што се Бугарија, ги унетиме македонските кои се декларира како бугари, а тие се македонци, хрватите кои се декларира како хрвати, а се македонци. И тоа многу учени луѓе, се гледат на топ тема што беше на филма, и тоа да му јават тие луѓе што кажува дека тие се доктори поѓето. И вика, зошто ние да не бидеме спомнати по име, него беа како други, а други значи нешто не одредено. И што тука има нешто вина, некој да кажува дека вака така. Ова сето тие го прават како не може да бидеме ние националистичка држава. Мораме да имаме демократско општество, мора да имаме сите народи да се рамноправни, мора и тоа оди напред. Затоа ја фала што ме заслушате многу, ако јас сум на линија, фала што ме заслушувате. Благодарам за вклучувањето во црвена линија. Сега ќе продолжиме со твитот на Тантелани. Случајно ги читаме и ви ги соопштуваме твитовите како коментира Твитерџи, со оглед на тоа што можеби со некој од нив ќе се сложите, можеби и еве ќе бидете инспирирани да ја продолжите дискусијата.
еве да речеме овој твит. Тантела напишала и пресудата за организаторите на упадот на 27 април во собрание отфрлена од апелација. Успешноста на гласањето за уставните промени се поизвестно, а и закажете седница без додатен театар за широките народни маси. Па еве, драги мои, што мислите, се спрема ли и подготвува ново парламентарно мнозинство за промена на уставот? Добар ден. Дали се уште имаме гледач на линија? Добар ден. Добро, како и да е, јас само ќе подсетам се уште во тек е анкетата на Инстаграм во ова денешно издание на Црвена линија. Подеднакво е прашањето и за инстаграмџи, но секако и за вас во Црвена линија. Еве ќе покажеме, секако топло препорачуваме уште еднаш нормално да не заследите на Инстаграм, доколку не сте го направиле тоа. И се разбира истото прашање и за Инстаграм заедницата. Се подготвували ново парламентарно мнозинство за промена на уставот. Кликате доколку сметате да на да, доколку не на не. Добар ден. Добар ден. Повторно Ацо Гиновски. Повелете повторно. Така, да му кажам на претходниот огледач, он растел негде во некој тунел. Внимавајте на зборовите, ве мо. Ништо не навредив ја. У некој тунел и со кој очила го гледа ова? Република Македонија, држава Македонија. Библиска. Он ќе ми држи предавања за некои работи. Нека се држи тамо кај што се кодошите шпиуните. Оваа држава што ја предадоа, а сите ќе одговараат на тој еден суден ден. Исто и он ќе биде суден. Предавници, ајдуци, кодоши, сем нешто добро. Срамно. Срамно, се додека има вакви, нема Република Македонија да иде напред. Али благодарение на наредната влада се надеваме дека ќе се успее во нешто, да се врати на некоја нормала и сите заеднички да живееме во оваа држава. Не сме ние против националностите. Оваа држава е на македонците и сите на останати што се малци. Завршено. Бидете поздравени. Убав ден. Убав ден, бидете и вие поздравени. Добро, продолжуваме со вас. Верувам дека веќе имаме уште еден гледач на линија. Она што денес дискутираме со вас, се подготвували ново парламентарно мнозинство за промена на уставот. Добар ден. Добар ден. Во Црвена линија сте. Благодарам. По однос на темата, уставните промени мора да се извршат, затоа што тие представуваат услов за отварање на кластерите од пристапните преговори за Европска Унија. Значи, ние тоа сакали или нечеле треба да го направиме, а како ќе го направат парламентарците, тоа е нивни проблем. Инаку, што се однесува до ова идеја за да биде идентичен на хрватскиот устав, тој си е хрватски. Да не заборавиме дека и тие има еден друг устав пред тој, беше поинаков, а и ние после промената во состојбата по воениот конфликт го направија. Ние имавме исто таков устав 90-ти години, но после 2001 и после Преспански договор исто така се коригираше и сега треба да се коригира, али само и само за внесување во истиот устав на другите, што бараат, бугарите, хрватите, српците и така натаму. И само толку. И да се разбереме, многумина вика дека после овие промени е потоп. Не е точно. Потоп ќе настане ако ние не ги отвориме кластерите и формалното преговарање со Европска Унија, зашто местото на Македонија е таму. НАТО го решивме, ако не влеземе во Европа, јас да ви кажам искрено, не знам каде ќе одиме. Не за мене и овие постарите, него каде ќе одат следните генерации. Ние сме во Европа, там. Ке подсетам со тајмерот само внимателно, но секако се уште верувам има време повторно нормално да завртите и да си добиете нови 90 секунди.
Ајде и овој твит на Даскалиште, кој што напишал обичен народ не гласа уставни измени. Што мислите, вие ќе слушнеме, верувам, веќе веднаш. Добар ден. Македонија. Добар ден. Според вас ќе има ли програма. ново парламентарно мнозинство за промена на уставот? Јас сум во програма. Да. Па пред се мислам дека не треба да има нека мнозинство за да се бугаризира Македонија. Ако некој сака да се бугаризира Македонија, секој тој, значи кој сака бугаризација, албанизација на Македонија, пограчување на наши тапи, устав, се, дома секој си има право, значи од тие од СДС, дома на своите тапи, нека му дадат право и на грци, и на бугари, и на албанци, не знам, и на марсовци, нека му дадат право од својот имот, својот стан, својата земја, нека си бугаризираат, албанизираат, пограчуваат, а доста веќе Македонија ја предавате. Дали имате мерка, кога сменувавте име Македонија свето, тогаш викавте, името е проблем, името да не ве рани. Сменивте име, шо бидна, уште полошо во банкрот. Значи, кај ви е мерката? Јас сум сигурен дека овие потржувачи на Северна, на СДС, кои до вчера се колнеа во Тито и во комунизмот и викаат дека НАТО е фашистичка творба, нели дека империализам западен капиталистички, да живееа во време на Хитлер и 41 година, че склучеа пакт и со Хитлер, и со таа Германија, и со Италија, и со Албанија, и со Бугарија. Овие се луѓе користолюбиви. Сепи продаде македонско за 5 пари, само да се е некоја поданичка, антимакедонска, вазалска, наводна власт. Тие не се власт. Ахметни е командантот, овие се поданици. Порано беа на Белград и на Тито марионети, убиваа македонци, јасномци наши, сега сменија кишмас. Благодарам и вам за вклучувањето. Ево уште еден твит пред да вклучиме гледач. Твитерот на Ана Франк напишал каква коинциденција и укината пресудата за 27 април само 3 дена откако Мицковски прифати уставни измени. So much fun, на англиски напишала во превод, толку многу забавно. Добар ден. Добар ден. Во програма, нели? Да, повелете. Па видете вака, пред малку еден гледач многу убаво рече, сакале или неќеле, мора да влеземе. Па господине, ако ти живееш во земја, кај само ти што сакале и неќеле те командуваат, влези си без да чекаш измени. Не може сакале или неќеле. Ние сме народот. Оние кои мислат како мене. Тие што мислат како тебе, нека си одат тамо, нека си сакале неќеле, ако треба нека ги деса. Во случај, многу народно. Ако вие прифатиле, владава, прифатила нешто и викаат, екстремно да кажам, морате сите деца по едно да продадете. Сакале ли неќеле, ќе прифатиме. Не, затоа сме ние тука да браниме оваа земја, да си го браниме името, да се браниме себе си. А сите кои мислите дека мора, сакале неќеле, вие значи соработувате со тие од надвор. Тие си доваѓаат, си кажуваат што им одговара нив. Ова е Република Македонија. Нажалост, вие мислите дека ние, како јас и останатите сме умрени веќе, не постоиме, ама ние сме ви проблем вас. А ние за себе ќе издржиме. Издржале мои дедовци, ваши, туѓи, ќе издржиме и ние. Вашата надеж полека спласнува дека продажбата нема да ви успее на оваа земја. На сите кои мислите дека мора, сакале неќеле, мораме да се сачуваме нашата Република Златна земја. А има како мене многу. И тоа е вашиот проблем на сите што мислите дека мораме, не мораме. Благодарам за јавувањето. Ево уште еден твит на 100 марки. Практично твитот се однесува на насловот, тука стои Мицковски нуди лидерска средба за уставните измени, СДСМ молчи, а 100 марки напишал. Почна да моли за да имаат средба за уставните измени. Пред месец дена мафтаа со листови подпишани на нотар дека нема шанси да има уставни измени. Ако имаме гледач, да слушнеме што мисли, се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на уставот. Добар ден. Добар ден. Во црвена линија сте. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во црвена линија сте. Благодарам. Видите, доста се овие глупости врз македонскиот народ.
Па не знам овие што се јават, што идиоти се бе, што луѓе се овие. Внимавајте на изборот на зборови. Нека земат на челото, нека си, па како не, они име ми сменија и моје вековно име, па што е тоа вреѓање? Има ли тоа поголемо понижување? Не е вреѓање мојот збор? Слушајте, ние со овој бугарски, односно францускиот договор, тоа е француски клуч. Механички ќе го објаснам. Горниот дел е бугарскиот дел, долниот е албанскиот. Македонецот е внатре стиснат како Исус Христос, што не бил, тој е бил кован, а овде македонецот на менгеме е ставен, му ја седа духот, му го зема името, му го зема све што имаше свое овдека во оваа држава. И јазикот, и сите нешта, најпонижење. Цела влада не е македонска. Све е тука, се му и цеде од него, уште кожата му остана. И на таа кожа цртаа, пишуваа овие горните од озгоре што сега прават паради низ Македонија, аутопати кога ја ги правеле. Што е тоа парадирање овде? Ова што се правише тамо и за да им ги дигнат акциите. Но има во албанскиот народ, свесен народ, кој што сите овие гадови што прават. Благодарам и вам, го цениме и вашето мислење и сега ко вклучување во црвена линија време е за реклами. Па ајде време да ги соопштиме и резултатите од Инстаграм анкетата. Тука сега уште еднаш ќе ве потсетам, не заборавајте да следете на Facebook, на Twitter и особено на Инстаграм, па веќе од утре се разбира ќе може да учествувате и активно во новата анкета. Ама на денешната, на прашањето се подготвува ли ново парламентарно мнозинство за промена на Уставот, со да одговорија 73%, а со не 27%. А оно што за многу кусо време следува и тоа 100% добра забава и многу вредни и прекрасни награди и секако дружење со вас е Заврти на Телма. Оние кои што редовно следат црвена линија знаат дека дојде времето кога и ќе ви ги откриеме, тоест јас ќе ви ги подкажам некои од прашањата кои што денес ќе се случат во Заврти на Телма. Забележете, со која буква од абецедата се обележува кралицата во шахот? Д или Q? Броевите што содржат еден или неколку еднакви делови од целото, разделени со дробна црта, се викаат како? Кој е автор на навивачката химна Македонија навива за вас, што ја испеа Тоше? И уште едно, дури четврто прашање, гатанка. Цел ден оди, од дома не излегува. Но јас сега во овој момент ќе излезам од црвена линија и очекувам да се пресретнеме заедно во Заврти на Телма.